се работи за легални пасоши, одобрени, заработени, издадени од Министерството за внатрешни работи и полициски структури, но со украден идентитет. Нашите информации говорат дека ваквите патни исправи, издадени од Министерството за внатрешни работи на белосветски пристапници, има повеќе стотици. Истите биле посакувани од сериозни криминални структури, бидејќи добиле ретка можност со легален пасош, што на туѓи име да патуваат и да ги завршат своите криминални бизниси. Може да отворат сметки, да перат пари, и ова значи сериозни обструкции за регионални полиции, кои што се борат против ваквите организирани криминални структури, како што се Американската ДЕА и Интерпол. Значи, аферата мафија има и меѓународно значење. Таков пасош, издаден од Министерството за внатрешни работи, раководено од Спасовски, има и лицето Јован Вукотиќ, кој медиумите го представуваат за водач на озлогласениот шкалјарски клан –